Македонски медиа сервис. ММС.МК. Моја општина. На свечена седница Општина Карпинци денеска го одбележа денот на општината Спасовден. Од задолжена општина со блокирана сметка, денес Општина Карпинци е општина која што е финансиски стабилна со минимален долг, кој што редовно се сервисира, со визија за иднина и создавање услови кои што граѓаните, а пред се младите луѓе, ќе ги одврати од иселување, вели градоначалникот на Општина Карпинци Јордан Насев. Општина Карпинци беше блокирана општина со многу долгове, некаде околу 24 милиони долгове. Општина Карпинци сега е во моментот финансиски стабилна општина, во моментот имаме помалку од 3 милиони денари долгове, меѓутоа ги сервисираме редовно. Имаме вкупно 18 проекти аплицирано за вкупна вредност од 327 милиони денари или некаде близу околу 5 милиона евра. Еден дел од овие проекти се реализирани, поголемиот дел се одобрени и чекаме соодветна апликација и нивно имплементирање. Со реализација на овие проекти, Општина Карпинци ќе го направиме едно убаво место за живеење, ќе ја сопреме миграцијата. Секогаш е задоволство да се присуствува на вакви настани, особено во општина каде што има иницијативи и идеи, рече заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлевски, кој присуствуваше на свечената седница во Општина Карпинци. Општина Карпинци има целосната поддршка и од Министерството и од владата и ги охрабруваме да продолжат понатаму во остварување на нивните проекти кои што се секако во интерес на сите граѓани на Општина Карпинци. Она што е наш фокус и Министерство и влада е да ги зајакнуваме капацитетите на општините, како од административен капацитет, така и финансиски капацитет. Тоа ќе се случува во иднина, тоа и сега се случува. Ние само како министерство го имаме дуплирано буџетот за рамномерен регионален развој и работиме на максимална реализација на истиот и исто така максимална реализација на проектите за прекогранична соработка со сите соседи, а поддржана од Европската Унија. Општина Карпинци одбележа 23 години од своето постоење. Моја општина. Македонски медиа сервис. ММС.МК.